Новиот второлигаш Големо Коњаре доби нов тренер. Јовица Блажевски седнува на тренерското столче со една цел, да се обезбеди опстанокот. Блажевски инаку е поранешен селектор на женската македонска фудбалска репрезентација до 15 години и шеф на стручен штаб на женскиот фудбалски клуб Порече од Македонски Брод, клуб кој се натпреварува во втората женска фудбалска лига. Блажевски го презентира својот план околу подготовките пред управата на новиот второлигаш, а веќе се разговара за потенцијални засилувања со цел да се подигне квалитетот во сопствените редови. Воедно, интензивно течат и подготовките за реконструкција на собликувалните на теренот, со цел обезбедување на потребните услови за одигрување на второлигашки натпревар, бидејќи клубот има една цел: домашни натпревари да ги игра на сопствениот терен во прилепското село Големо Коњари, а кое село важи за расадник на фудбалски таленти, од каде произлегле големи фудбалски имиња, меѓу нив и Гоце Седловски. Големо Коњари стана шампион во Трета лига Југ минатата сезона, а потоа играше бараж со Тетекс, кој го загуби преку пенали, а потоа клубот имаше среќа преку ждрепката и обезбеди влез во Втората лига после долги години. Во новата сезона 2025-2026 од Втората македонска фудбалска лига ќе испаднат дури пет екипи, односно од 16-тото до 12-тото место, а три екипи ќе играат бараж за опстанок, а тоа ќе бидат екипите од 11-тото до деветото место.